Opština Kočani i Godinova ja organiziraše манифестацијата за жнејување со срп и вршитба на гумно на урезот на површина и во кругот на институтот за ориц. Здружењето на пензионери на Кочани ја долови традицијата со народни носи, инструменти, песни и ора, кои патем манифестираа како некогаш се жнеело, како се врзувало снопје, како се вршело со конј, како се веело. Сето тоа со неизбежната баница, кисело млеко, ракија и здравица. Манифестацијата ја посети председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев, министерката за образование и наука Мила Царовска, заменик министерот за земјоделство Трајан Димковски, директорот на Агенцијата за подршка во земјоделството и руралниот развој Никица Бачовски, делегација од збртимените градови Казанлак од Бугарија и Сиген Сент Миклош од Унгарија. Годинава наградата за најдобар земјоделец ја доби Тошо Јорданов од Кочани, кој произвел над 20 тони арпа, а од Општина Кочани доби 60.000 денари. Воедно на затворањето на манифестацијата на платото во градскиот трговски центар во Кочани, свој настап имаа домашни и странски фолклорни групи, а беа прикажани и анимирани филмови и едукативни еколошки видеоматеријали поврзани со Осоговскиот заштитен предел. Во рамки на манифестацијата се одржа работилница за анимација со учениците од основните училишта во Кочани од страна на представници на фестивалот Animax од Скопје.